Општина Охрид ја продолжува соработката со Коморскиот инвестициски форум. Ќе бидат покренати иницијативи со кои заеднички локалните самоуправи во шесте земји од Западен Балкан ќе учествуваат во проекти организирани најмалку на територија на три држави. Светски познатиот виолинист Стефан Миленковиќ и реномираниот ансамбл Камерата Нови Сад вечерва на сцената Долни Сарај со изведба на Кармина Бурана во рамките на Охридско лето. Агенцијата за туризам започна еко кампања за дестинации без отпад. Ќе бидат промовирани 30 дестинации под хаштазите „Чисто како дома“. Втор меѓународен пливачки митинг Охрид Опен 2022 ќе се одржи утре на пливачкиот базен Атина Бојаџи како еднодневен настан во два дела. Времето утре сончево и многу топло со температура во интервал од 16 до 33 степени. Следевте една минута вести на Охрид Нјуз.